За спречување инциденти за време на устоличувањето на митрополитот на Српската православна црква Јоанаки во манастирот кај Цетиње во Црнагора, ангажирани се најмалку 1800 униформирани полицајци и голем број на старешини припадници на криминалистичката полиција. Тие ќе се обедат да спречат инциденти за време на утрешното устоличување на митрополитот. Управата на полицијата е соочена со најголем безбедносен ризик во поновата црногорска историја.